И пред официален старт на кампањата за закажаниот референдум на 30 септември се вклучуваат сите машинири за убедување на граѓаните да излезат на гласање. Ако за спикерот на парламентот како овластен предлагач има некаква основа со државни пари да лобира за референдумот, за премирот тоа е недозволиво затоа што премирот и владата не се предлагачи. Но не само собранието и политичките субјекти. Кампања веќе започна води и професорка од медицинскиот факултет која на социјалните мрежи ги повикува студентите да гласаат за референдумот како единствена шанса да се вреднува нивниот труд и залагања. Ги повикувам сите студенти на медицински факултет, по општа медицина, стоматолози, физиотерапевти, логопеди, високи медицински сестри и радиолошки технолози, сите кои овие години денонокно работевме, да ги совладуваме задачите, да излезат на референдум, зашто тоа е единствената шанса да се вреднува нашиот труд и залагања. Ние сите заедно сакаме да бидеме дел од ЕУ и НАТО. Според опозицијата, ваквиот начин на делување и агитирање на образовниот кадар и негово вклучување во кампања за референдум е крајно непрофесионално. Поутука и причината, идниот медицински кадар во случајов да заминат државата. Со ова што се случува, нит здравствените работници ќе се задржат, тука зборам за сестри, медицински техничари, болничари, сите оние кои што ја даваат негата на болниот, нити лекарите ќе се задржат во оваа земја, туку секој ќе си бара чаре каде што има нормални, добри услови за работа, за професионална работа, а не да се занимава со одредени договори, дали биле договори во четири очи, да се занимава со одреден реваншизам, бидејќи и за тоа сме сведоци во здравството, да се занимава, не знам дали бевте сведоци со тоа дека денеска професор на медицински факултет повикува да се гласа, ги повикува студентите. Дел од советниците на ЗАЕ веќе откриваат дека владата ќе водела информативна кампања, иако не се предлагачи на иницијативата за распишување референдум. Опозицијскиот лидер Мицковски пак вели дека со почетокот на кампањата ќе се чуе нивниот став за референдумот, иако заложбите на ВМРО-ДПМНЕ беа дека нема да прифатат промена на устав име, но и референдумското прашање да не ги збунува граѓаните.